Водно имало до 51-ва година, мислам дека е последната, Водњански порој се викало тоа, и тогаш имало и жртви. Токму од тие свлечишта што се јавувале и огромна материјална штета. После 51-ва година започнато е систем, и уште ги гледаме тие канали и брани што се наоѓаат на Водно, тој систем не е завршен према Кисела вода. Едноставно се немало пари, претпоставувам, уште во тој систем, меѓутоа е правено и пошумување, за да се спречат токму тие свлечишта, адекватно е пошумувано со стручњаци од Шумарски факултет кои што ги бирале, значи, тоа што ќе се пошумува. Меѓутоа, ако ја земеме геомеханиката на Водно, токму од тие свлечишта е и тргната плодната почва на Водно. Сега таа се наоѓа во подножјето. И тоа се сериозни пластови таму, покрај подземните води и така натаму. Меѓутоа, еве, имаме ние дополнителни градби кои што се јавуваат, со некои си подпорни зидови кои што функционираат или не функционираат. Меѓутоа, еве, најголемата глупост што направивме, пат за Сончев град. Пат што не води никаде, пат што не е пуштен, пат кој што има пукнатини, значи, на себе. И сега таму има една местност, Љути дол се вика, и има причина зашто се вика Љути дол, зашто таму идел тој порој. И ние сега таму ставивме пат. Тие се тие некои детски играчки, непромислени политички одлуки, кои што за некој гол популизам, јас тие ги викав миле ми текна. Свака част.